Во една зграда живеат гадомовци и шарени револуционери. Наша денешна тема на истражување е комшиски живот. Затоа присуствуваме пред една зграда во едно мало да видиме како во денешно време функционираат комшиите еден со друг. Тука гледам некој. Добро, ти мене кумите, ја сега подрумот ќе ти го запалам. Е, се, го запалам. Чим подрум ќе фалиш, бе, куче едно скапано да ти се плукнам, у тоа сурето да ти се плукнам. Дечки, дечки. Што е? Може ли едно интервју да направам? Може, ма гледаш дека сум војна со оваа барабава тука. Побрзо, ајде, прашу што ќе прашу. Кој против кого? Па тоа е, бе, таму, од тие шарените, јас сум од дом. Што направи, бе? Опа, телевизија, чади, чади, готово. Што чади? Отиде цела зимница. Отиде цела зимница. Ха-ха! Здраво, здраво! Здраво, здраво! Здраво! Па ти си, Нено, па го запалил подрумот! Па ќе ти го запаламе, што си мислиш ти? Повели, новинарче? Побрзо, бе, еде збори! Вака, како живеете? Гледам во војна сте, зошто? Во војна сте? Па супер, да ти кажам, многу убаво, ете, гледаш он мене ми ги дупна гумите, ја него подрумот му го запалив. Но не е страшно, бе, не е проблем. Не е нешто страшно, да кажете. Мислам ја пред 2 сати му ја исклучив струјата, каблите му ги пресаков, сега нема струја, ама има романтика. Абе интересно, ме се дружиме, знаеш, да. Маски живот. Да. Ја затнав шолјата со влажни марамици. Верувам дека станот му е утоп. Како веќе срам бе, мувлава имам бе. Значи ти си тој, а? Јас. Па тоа ја па на тебе живеам бе, кој да биде едно, друг бе. Одлично, одлично, убав комшиски живот. Убав. Него кои се вашите идни планови? Па вака жена му работи во едно од нашите министерства и среди всеа 30% да ја казнат. Ама со министерот су му преговори да ја избркаа, да умрат за леп, да умрете дома. Вие да умрете за леп. Вие да умрете за леп. А знаеш што му направи? Моите планови кои се? Ја имам одиме паскалки, не знаеш што се за дрвца? Ага. Со пумпица? Да. Епа комшијава нема клима, ве? Нема клима и навечер спие со отворен прозор. И ја од тоа со тоа цревце дома кај отровен газ му шприцам, за 2 недели ќе го средам. Иновативно. Тоа се гушам јас секоја, па ти си убица, бе. Па и ти абе, си убица. Шарен, ти си убица, бе. Знаеш што ќе ти направам се? Ќе изнемам хеликоптер. Ау. Ќе ти дојдам и у дневна напалм бомба ќе ти фалам. Од да видиш. Одлично. Одлично. Пари ти, бе, ти немаш пари за кога хеликоптер. Одлично. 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 Не ми се верува. Ви благодарам на интервјуто. Ви благодарам. Ви благодарам на. Јас си готов. Што? Јас си готов. Ќе се објавам. Се надевам дека само момент, само момент да се одјавам, да се одјавам, да се одјавам. Чекај, чекај. А оди одјави се тоа. Значи, кој е гот? Ти си готов. Его. Снимај, снимај. Удри го. Брат, дојде, брат. Удри. Брат, дојди, брат. Удри. Го. Така, машки, машки. Помага, брат. Снимај, снимај, снимај. Имаме ексклузивка. Снимај. Дојди го. Дојди го. Дојди го. Дојди го. Снимаш, снимаш. Снимај, снимај. Снимај. Готов си. И да ме викнете конечно кој ќе се сребите, важи?